24 февруари е 35-тиот ден во годината според Григоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 330 дена. 1783 година, Велика Британија во Париз го потпиша договорот за признавање на Соединетите Американски Држави, со што беше завршена осумгодишната британско-американска војна, позната како Американска војна за независност. 1789 година, за прв претседател на Соединетите Американски Држави е избран Џорџ Вашингтон. Беше американски претседател 8 години, но се повлече од функцијата во 1797 година и одби по трет пат да се кандидира за шеф на државата. 1872 година, македонски револуционер и национален херој, учесник во македонското револуционерно движење, деец на Македонската револуционерна организација, апостол и срцето на револуционерна Македонија, идеолог, организатор и водач на македонското револуционерно национално-ослободително движење кон крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. Во Бугарија исто така му одаваат почит на Делчев како национален херој. 1900 година е роден францускиот писател Жак Анри Мари Превер. Напиша повеќе поетски сценарија за филмовите „Брегот во магла“, „Хотел Север“, „Денот се раѓа“ и „Вратата на ноќта“. Најпознати збирки песни се „Зборови“, „Голем пролетен бал“ и „Дождот и убавото време“. 1990 година во Скопје е основано движењето на Семакедонската акција. За претседател е избран Гане Тодоровски. 1993 година во Москва почина Димче Толовски, истакнат литературен преведувач и голем афирматор на македонската литература во Русија и во земјите на поранешниот Советски сојуз. Роден е во Кавадарци на 17 декември 1925 година. 1994 година во Собранието на Република Македонија е конституиран Републичкиот судски совет.